Почитувани, позавчерашната седница на Софринската комисија за надзор на Агенцијата за национална безбедност, јавноста ја биде исклучна изјава на директорот на НАБО во врска со случајот Онишченко и добивање на македонско државјанство. Директорот на НАБО ја објаснуваше постапката за добивање на македонско државјанство и при тоа истакна дека за секој барање се прават безбедностни проверки на три нивоа и дека пред одобрување на барањето се потребни 10 подписи од агенти на македонската тајна полиција. Но, директорот на НАБО во својата изјава искажа и една многу важна работа, која за жал помина незабележано од медиумите, а со тоа и од пошироката јавност. Зашто станува збор? Директорот на НАБО, меѓу другото, истакна дека во изминатите 3 години, откако е директор на агенцијата, досега биле направени, како што рече, внимавајте добро. Дури 80.000 безбедностни проверки во контекст на барање за добивање на македонско државјанство. Повторувам, 80.000 безбедностни проверки за лица баратели на македонско државјанство. Затоа, единствено Македонија ги прашува МВР и владата на СДСН. Прво, кои се тие 80.000 лица кои во изминатите 3 години има добиено македонско државјанство? Второ, каква е нивната етничка припадност? И трето, дали за овие 80.000 лица е запазена процедурата за безбедностна проверка на три нивоа и добивање подпис од 10 припадници на НАБО? Почитувани, 80.000 македонски државјанства за 3 години е исклучително голема бројка. Народот, јавноста, има право да знаат кои се тие лица што добиле македонско државјанство. МВР и владата на СДСН да дадат одговор пред народот. Единствена Македонија ветува дека ќе ги преиспита сите новодобиени 80.000 државјанства во последните 3 години, како и сите државјанства претходно, со цел јавноста да се запознае со нивното издавање. И не само тоа, ветуваме дека сите неосновани државјанства ќе ги поништиме. Ви благодарам.